Први во Белград и први во Словенија. По победата во Србија, учениците од Кочанските основни и средни училишта учествуваа на надпреварот по роботика на регионалната Адрија Лига, што на 10. март се одржа во Гросуплје, Република Словенија. И оттаму се вратија со први места. Освоија прво место во категорија основни вредности, трето место во категорија игра со роботи и прва награда му беше доделена на Гордан Анастасов како најдобар ментор. Го освоивме првото место во делот на основни вредности, потоа трето место во робот гейм или играта со роботи и јас се добив престижната награда како најдобар ментор на Адрија Лигата за сезоната 2017-2018. Значи, следен чекора и се надеваме дека ќе добиеме позивница за Европско првенство кое што ќе се одржи во Унгарија. Сега за сега уште немаме информација, последната информација ми е од словенците дека до 20 март треба да ни известат, бидејќи ние уште немаме лига наша во Македонија и немаме лиценца за надпреварување на Европското првенство. Воедно и сакам еден апел до сите институции да успееме за друга година да го донесеме ова првенство да го има и кај нас, бидејќи самите ние докажавме со постоење од неколку месеци достигнавме огромни резултати, се боревме и бевме равноправни, само два клуба беа подобри од нас во играта со роботи од Словенија, тоа се клубови кои што веќе имаат 10-15 години постоење и кои што имаат пред нив 4-5 светски првенства во Америка. На надпреварот во Словенија, учениците се надпреваруваа во силна конкуренција од најдобрите тимови од повеќе европски држави, а организацијата била на високо ниво. За учениците, ова е уште едно големо искуство и на нивно задоволство се вратија со одлични резултати, дотолку повеќе што на вакво надпреварување од ваков ранг учествуваат прв пат. Сега се надеваат на учество и на Европското првенство што ќе се одржи во Унгарија. Инаку, учеството на надпреварот на First Lego Лигата што се одржа во Белград беше финансиски покриено од Ротари клубот Кочани Виница, а патувањето за Словенија финансиски го помогна Универзитетот Гоце Делчев од Штип.